Со потпишување на свечената заклетва, Стево Пендаровски го започна петгодишниот мандат како претседател на државата. Граѓанско помирување ќе биде еден од неговите главни приоритети. На свечената инаугурација во Собранието не присуствуваше премиерот Зоран Заев, кој е на одмор, и испрати видеочеститка, а лидерот на опозицијата Христијан Мицковски не бил поканет на свеченоста. Но тука беа досегашниот претседател Ѓорѓе Иванов и претходниот шеф на државата Бранко Црвенковски. За денешната инаугурација на Пендаровски во земјата пристигнаа и претседателите на Албанија Илир Мета, на Бугарија Румен Радев, претседателот на Србија Александар Вучиќ, како и претседателот на Косово Хашим Тачи. Свеченоста ја следеа и министрите за надворешни работи на Црна Гора и на Грција, замениците министри за надворешни работи на Турција и Полска и висок претставник на кабинетот на претседателот на Словенија. По обраќањето во Собранието, Пендаровски пристигна во претседателската вила на Водно, каде го пречека досегашниот претседател Ѓорѓе Иванов, а потоа Иванов и Пендаровски одржаа тет-а-тет средба.